секој понеделник има пример од 8 до 10 вечер, ги симнуваш сите тие работи, значи може да биде мебел од дома и слично, значи поголеми прозори, врати и слично. Ги симнуваш до обичните контејнери и службата поминува и ги зема бесплатно. Значи државата инвестира во тој дел, меѓутоа пак е некако регулирано, не може да оставиш секој ден, меѓутоа имаш опција секоја недела и ќе се стрпиш неколку дена. Да, така и во Франција има еден ден од неделата каде што целата зграда може да ги изнесе сите работи бесплатно, значи буквално имам гледано од шолји, нели, од ВЦ до книги, до, не знам, све и свашта од дома. Е сега, што е интересното, што они ако те видат дека носиш друг ден, те казнуваат и всушност на луѓето дури им е полесно, постојат апликација, тука се вика ГЕФ, која што ти помага да ги донираш тие работи, значи пред да ги фрлиш, на луѓе кои што имаат потреба. Јас, на пример, лично кога се селев од еден во друг стан, не само што донирав, туку и добив многу работи, значи зборуваме за телевизор, софа, сакам да кажам, има многу простор за и да дадеш и да добиеш преку таа апликација и е многу интересен начин на како нештото пред да заврши во отпад на селектирање и рециклирање може да го подариш на некој.